Од утре почнува ловната сезона за сите видови дивеч. Ловците од Штипско, годинава ситен и крупен дивеч ќе ловат на два терена. Едниот лоциран во Плачковичкиот регион, другиот во пределот на селото Драгоево. На 9 октомври почнува отстрел на дива свиња, а на 11 октомври отпочнува главната ловна сезона, кај што може да се отстрела зајак, јаребица, гулаб, дива свиња, тоа ќе биде дозволениот лов. Само во Штипско, на двата терена од утре ќе излезат околу 500 ловџии кои се активни членови на здружението. Значи, ловците кои имаат измерена чланарина можат да подигнат, обавезно е тоа да подигнат еднодневни дозволи. Тоа е со одлука на извршниот одбор. Од Иленден до сега, ловџиите имаа право на отстрел на прелетен дивеч, а сезоната ја оценија како една од подобрите. Сепак, најверојатно вака нема да биде и со ситниот и крупниот, зашто големиот број на шумски пожари во Штипско ова лето го намали бројот на дивеч за околу 15 до 20 на сто.